За разлика од повеќето други производители, во Нисан сѐ уште живее идејата за кабриолетите. Ги немаат во понудата, но од време на време ќе се појави некој концепт каков што е Max Out. Тој сепак постои само во дигитална форма, заради што за него нема никакви информации. Во службеното соопштение за јавност е наведено дека е замислен да пружи ослободувачко чувство на отвореност и истовремено подобрено динамичко искуство во возењето. Дизајнерски лајтмотив се 3D ефектите на предната маска, назад и на тркалата. Оптичките илузии се видливи и во кабината со две седишта, а впечатокот го дополнува солидно големиот дигитален кокпит. Се разбира, ништо слично не треба да се очекува во сериското производство.